Додека доказите не испрлат на површина, други имиња нема да има приведување, потврдуваат од обвинителството за организиран криминал. Без конкретни информации во кој правец води истрагата за специјалната обвинителка Катица Јанева. Дали дзвонела и кому Јанева во ноќта на претресите од полицијата ќе покажат вештачењата на незиниот мобилен телефон, информираат од таму. Обвинителството го одзеде, а сега е во раце на техничарите. Втор ден, специјалната јавна обвинителка во оставка не се соочила со колегите, а и денеска не се појавила на работа. Во правната служба, таа нема доставено барање за боледување или одмор. Незините колеги тврдат дека се подготвени да соработуваат со организиран криминал, иако досега не било побарано ништо од нив. Обвинителите која водат пак истрагата ги отфрлија кажувањата дека полицијата понеа тргнала со налог за претрес и приведување, а таа се спасила со два телефонски повици на странски дипломат и домашен политичар. Не зазвонил телефонот на Зоран Заев, еден од подписниците во Пржино, Јанева да стане специјална обвинителка, тврди самиот. Но затоа, ново светло врз истрагата фрла неговата изјава, дека до него стасале поплаки од бизнисмени од внатрешноста, дека се рекетирани. Градежникот Азманов се огради дека му платил пари на Боки 13, но тврдеше дека е изрекетиран. Од списокот бизнисмени, можни жртви на Боки 13, сите се дел од истраги и предмети на СЈО. А најзвучен случај кој одекна во јавност е империја на осумничените Сашо Мјалков, Орце Камчев, Цветан Панделевски, Ненат Јосифовиќ и десетнина други. За сега едно е сигурно, дека случајот рекет го покрена еден скопски бизнисмен, кој покри кривичната пријава, депонирал и аудио и видео докази како на рекетарите им дава 1,5 милиони евра во готовина. Неофицијално на видеото кое во раце на обвинителите се бројат, пакуваат и примопредаваат банкнотите. Осумничините продавале влијание на жртвите со гаранција дека ќе им ги олеснат кривичните дела во СЈО. Можеле или не можеле да посредуваат во СЈО и дали имале соучесник, останува прашање на кое обвинителството за организиран криминал вети одговор, но откако ќе заврши истрагата.